Даниела Арсовска првите два месеци од мандатот ги помина не работејќи ништо и нанесувајќи им штета на граѓаните на град Скопје. Арсовска покажува неспособност. Скандалозно го поништи проектот Bus Rapid Transit за ефикасен и еколошки градски превоз. На проектот се работеше цели три години со партнерите од Европската банка за обнова и развој. Но уште поскандалозна е нејзината најава дека нема да ги гради двата нови моста, мостот на булевар Асном и мостот на улица Љубљанска. Мостот на Асном веќе е во поодмината фаза на реализација и се што требаше е Арсовска да ја продолжи неговата изградба. Мостот го олеснува и го намалува сообраќајот за цел Аеродром, но и за Гази Баба. Мостот на Љубљанска има целосен проект и средства обезбедени од владата преку ТАФ програмата, важен за граѓаните на Карпош, но и за Центар. Ова е несериозно политикантско однесување на Арсовска, која прекинува три капитални проекти единствено заради лични каприци. Градоначалничката од редовите на ВМРО-ДПМНЕ Арсовска покажува неспособност на штета на интересите на граѓаните, на штета на идниот развој на град Скопје. Два месеци, таа единствено што прави е поништување и прекинување на проекти. Ви благодарам.